Најмногу бегства, најмалку чувари во македонските затвори. Оваа статистика ја објави Советот на Европа во извештајот за состојбата во затворите во земите членки за 2016 година. Македонија со 66 бегства на 3400 затвореници е на врвот на Европската листа. Веднаш по нас, според стапката на бегства, е Финска, но со далеку пониска бројка од 10 бегства на 3000 затвореници. Ваквата состојба, според авторот на студијата, професорот по криминологија на Универзитетот во Лозана, Швајцарија, Марсело Аеби, се должи на малиот број на чувари по затворите. Според извештајот, еден чувар чува 6 затвореници. Народниот правобранител Иџет Мемити за Канал 5 вели дека предупредувал на лошата состојба во затворите. Состојбите во затворите, по однос на се, ги надминаа сите граници. Уште полоши се состојбите по однос на тоа што значи смртоност во нашите затвори. И македонската јавност исто така било информирана од страна на Народниот правобранител не само за лошиот систем на обезбедување, туку и по однос на сите други работи, како што се просторните услови, начинот како се врши ресоциализацијата, здравствениот сектор, едукацијата. Според студијата, Македонија многу малку инвестира во подобрувањето на затворските услови, само 13 евра за затвореник од ден наспроти 51 евро во Европа. Скандинавските земји имаат најмалку затвореници, а инвестираат најмногу. Во македонските затвори лежат двојно помалку жени отколку во европските, 3 наспроти 5%. Ваквата статистика се поврзува со статусот на жената во општеството. Колку е поголема незината интеграција во општеството, толку поголем е ризикот тие да имаат криминално однесување.